Норвешката автомобилска федерација го организира еден од најсложените тестови за електрични возила во светот. Таму, предпродукцискиот модел на Kia EV2 GT Line се покажа како одличен во суровите услови на норвешкиот север. Тестираниот прототип, опремен со батерија со долг дострел од 61 киловат час и 19-инчни тркала, беше возен повеќе од 5 часа, почитувајќи ги ограничувањата на брзината во екстремно ладни услови пред целосно да застане. EV2 е изграден на 400-волтна E-GMP архитектура на Kia и можности за брзо полнење со еднонасочна струја, со кое прототипот се наполни од 10 до 80 проценти за 36 минути. Развиен и произведен во Европа, EV2 е вториот целосно електричен модел на Kia што се произведува во Kia Autoland Словачка во Жилина.